Инертни и бирократизирани се центрите за социјална работа, оценуваат од Детската амбасада Меѓаши. Оттаму појаснуваат, наместо на терен, социјалните работници се затворени во канцеларии. Вие секојдневно, ката дневно видите на улица колку деца питачат, колку деца се злоупотребува нивниот труд, колку деца се исклучени од образование. Потребни се капацитети од министерството, потребна е мобилна работа на центрите за социјална работа на терен, без вработување, барем на еден од овие ранливи категории семејства, со социјална заштита, со додатоци, нема да се реши детската сиромаштија, мора да се стави од страна на Центарот за социјална работа секое ранливо семејство под мониторинг, под надзор. Власта пак тврди дека со новите законски решенија во областа на социјалната и детската заштита работите ќе се променат, а се очекува да се намали и сиромаштијата. Ние не очекуваме 100% од овие луѓе да бидат извлечени и сите да се позиционираат на пазар на труд, но оние кои што имаат преостаната работна способност, верувајте ми дека самите ќе се приклучат кон овие програми и мерки и самите ќе се чувствуваат многу попродуктивно. Резултатите од истите ќе се видат за 4 години. Стапката на сиромаштија има тенденција на зголемување во последните 3 години. Според официјалната државна статистика во 2017-тата, 460.000 луѓе или 22,2% од населението било сиромашно, што е за 0,3 процентни поени повеќе од 2016-тата и за 0,7 повеќе од 2015-та. Официјалната статистика покажува дека на